Солзата и болката не познаваат ниту вера, ниту нација, ниту боја. Верниците од исламска вероисповед вчера на плоштадот во Штип се помолија за мир на починатите во Кочани, како и за здравје и исцеление на оние кои што сѐ уште се борат за живот. Верскиот службеник Раџо Пашиов рече дека болката за невините згаснати животи ја чувствуваат и тие, упатувајќи огромно сочувство до семејствата на загинатите. И ние се насобравме овде, ја чувствуваме истата болка и тага за загинатите наши другари, за пријатели, за невините животи на овие млади таленти, на овие млади ангелчиња, кои што жестоко вака на некој суров начин го завршија својот живот. Нека Бог им даде трпение на нивните родители. Амин. Нека им е славата вечна, секогаш ќе ги паметиме. Значи, ова беше еден најголем удар на нашата држава, па може да се каже и пошироко, каде што повеќе од 60-ина души го загубија животот. Нека им почиваат душите во мир и секогаш нека им дава Господ стрпение на родителите и на семејствата. Амин. Сочувствуваме ние со нив, затоа што болката и тагата и солзата не познава ниту вера, не познава ниту нација, не познава ниту боја, не познава, и затоа нека почиваат во мир. Во еден глас извикувајќи „Сакаме правда“, и тие со поддршка ја упатија својата загриженост. Велат и тие ќе се борат за искоренување на секакви нелегалности. Сакаме правда. Сакаме правда. Правда. Инаку, покрај верниците од исламска вероисповед и верниците од христијанска, денеска со почеток од 17 часот ќе одржат молебен за покој на починатите.